долготрајните војни од 1912-та до 1918-та година целиот Балкан крвареше, Македонија особено. По Првата светска војна, македонците и во поделената земја и во обединетата емиграција пројавија уште посилен интерес за афирмација на својот културно-национален идентитет. Веднаш по Првата светска војна, додека Димитрија Чуповски во Петроград ја развиваше тезата за македонска држава и македонска нација во Софија, Крсте Мисирков објави неколку тестаментални статии што представуваат круна на неговата национална мисла и денеска представуваат сведештво за македонската национална свест. Крсте Мисирков во тоа време зборуваше. Бугарите и посебно бугарската интелигенција ја отфрлаат секоја помисла за македонска култура. Но да им оставиме на бугарите и на србите да си се грижат за својата Бугарија и Србија и да ни дозволат тие, од своја страна, ние, македонците, да си мислиме и да си работиме како што си знаеме за нашата татковина. На 4. јули 1921 година, бугаринот Божил Рајнов му препорачува на Софискиот весник Македонија. Единствената надеж на македонците за обединување и автономност се состои во строгото пазање на јазикот, во ништо друго. Пишувајте го, впрочем, својот весник на македонски јазик. Во август 1922 година, крушевчанецот Никола Киров Мајски ја предал својата стихозбирка да се напечати со средствата на Централниот комитет на ВМРО. Но во неа имало и неколку стихотворби на македонски јазик. Во септември, збирката му била вратена. Мајски побарал образложение од членот на Идејно-уметничкиот совет на ВМРО, Јордан Бадев. Збирката не е прифатлива. Па како да не бидам против? Пред се, ти си напишал стихови на некаков македонски јазик. Така, например, по виши причини, а може би само за оригиналност или од демагогија, за да не речам од глупост, си застанал да пишуваш стихови на македонски јазик, каков што не постои и каков што никогаш нема да постои, зашто не постои македонска нација. Да се тврди спротивно е безумство, а да се работи врз базата на македонската нација и македонскиот јазик е злочин и предавство. Никола Киров Мајски, 22-та година, ја напиша драмата Илинден на македонски јазик и во неа е така наречениот манифест. Тоа е афирмација на македонскиот јазик во литературата. Во органот на федералистите во Виена, Македонско сознание, во 1924 година, авторот, подпишан со иницијалите ГК, пишува. Федеративните идеи ќе станат плод од плодта на нашиот народ, само тогаш кога тие ќе му се изнесат на достапен јазик. Весникот потоа објави повеќе статии токму на тоа наречие и неслучајно во него се до смртта соработува и Крсте Мисирков, подпишан со псевдонимот Пелски. Обичните луѓе, обичните македонци го чувствуваа македонското име како собствено и единствено и затоа тие реагираа некогаш под псевдоним, меѓутоа жестоко реагираа зошто не викаат македонски българи, наместо да кажат македонци. Таа компромисна формула македонски бугари тешко ја прифаќаа младите сред македонската емиграција. Во март 1923 година Димитрија Чуповски во Ленинград во советскиот весник Правда пишува дека револуционерна Македонија чека поддршка во својата борба и бара независност на Македонија. Потоа, тој прави македонско-руски речник и македонска граматика. Во исто време, во Бугарија, Крсте Мисирков објави серија статии за македонското прашање. Мисирков првино објавуваше во весникот Илинден, на неговиот ученик Јовков. А потоа, кога беше забранет Илинден, почна да го издава 20 јули. Кога и тој беше забранет, почна да излегува Пирин. И тој беше забранет, и Јовков беше убиен, и Мисирков почна да пишува во дневниот весник Мир, официозот Свободна реч, одреагира жестоко на тоа пишување на Мисирков,
Но Мисирков воопшто не се уплаши, напротив. Тој излезе со уште по-жестока статија за самоопределувањето на Македонија и ги кажа најзначајните работи како македонецот треба да се чувствува во поделена Македонија. Мисирков тогаш пишуваше: за нас македонците, македонскиот турчин, влав, албанец, робови како нас, ни се посимпатични од вас, алчните словени, поробувачи и завојувачи. Нашиот идеал не е словенски идеал, туку општо човечки. Ние сакаме да се ослободиме од вашето словенство и од нашата татковина да направиме една таква не словенска, ами просто културна држава. Не може да има словенска солидарност, словенско разбирање и соработка, додека еден словенски народ владее друг словенски народ. А во една статија Мисирков вели: и во Бугарија и во Србија треба да помнат едно. Македонското национално чувство и национално сознание е толку старо колку и бугарското и српското. И бидејќи не е создадено од екзархијата за 40-50 години, исто така не може да биде ни уништено со 40-50 годишен српски асимилаторски режим. Ако кон борбата со оружје се додаде и борбата преку независната македонска научна мисла, и ако последнава стане се поинтензивна, Македонија не е загубена. Во Бугарија започнуваат да излегуваат изданија легални, но и полулегални, дури и легални, во кои македонците ја манифестираат својата национална посебност, она што е македонско, она што е автентично. Токму за националната посебност Мисирков во Мир во 1925 година го пишува текстот «Самоопределувањето на македонците». Во подписот тој додаде и национално самоопределување. Крсте Мисирков, македонец. Јас наоѓам дека Македонија денеска е распокината, дека грците успеаја да ги земат најдобрите делови, да го испадат оттаму македонското население и да го заменат со азијатски дошлаци. Треба да им кажеме и на србите, и на бугарите. Заборавете ја својата големо српска и големо бугарска идеја. Откажете се да ни го натрапувате вашиот национализам и патриотизам. Дајте ни да си имаме своји македонски национални чувства и да создаваме македонска култура, како што сме го правеле тоа со векови. Аз сум особено счастлив од случаја којто ми се пада да додав в Ниш, за да мога да ви донеса поздрава, братски поздрав на българския народ и уверението, че мојата страна ще остане увек привързана кам политиката на пријателство и на братско споразумение. Во 25-та година, под притисок на Друштвото на народите во Женева, грчката влада мораше да објави учебник за училиштата на македончињата во своите граници. Така дојде до создавањето на првиот буквар, наречен Абецедар, печатен во Атина, и наскоро потоа повлечен, бидејќи дојде реакција не само од Грција, туку пред се од Белград и Софија. Тие се побунија, бидејќи рекоа како може вие јазикот, што ние го нарекуваме бугарски, другите српски, вие создавате трет јазик. Беззаветната и безгранична љубов кон Македонија, постојаното мислење и работење за интересите на Македонија и полн конзервативизам во пројавите на македонскиот национален дух. Јазикот, народната поезија, наравите, обичаите, ете ги главните црти на македонскиот национализам, изјаснет преку простачките умувања на еден човек што го набедувате дека уште не си ја знае народноста. Ова беа последните пораки на Крсте Мисирков. Тоа беа зборовите на Мисирков во текстот каде што се подпишал како македонец. Веднаш потоа, така наречените македонски револуционери ја посетиле редакцијата на Мир и на Весникот му предале забрана натаму да се печатат статии на Мисирков по македонското национално прашање. Крста Петков Мисирков пишува едно писмо во кое што им кажува на славјаните дека можат да преговараат, да прават
преговори, договори и состаноци со бугарите, меѓутоа тој и неговите македонци ќе направат се за да ги прекинат, односно ги уништат нивните плодови на таа кооперација и на таа соработка. Сменет од директор на гимназијата, прогнат во старопланинското градче Копрившица, само по една година Мисирков почина, готвејќи ново списание «Богомил» и чекајќи одобрение за студиски престој на Универзитетот Колумбија во Њујорк. Настојувањата на македонците да пишуваат и да објавуваат на македонски јазик беше веќе општа. Посебно место и значење имаше обновувањето во 1930-тата на македонската народна студентска група Гоце Делчев во Софија, што имаше свој клонови и во Белград, Солун и Атина. Програмата на групата беше јавно дефинирана во весникот Македонска студентска трибуна од 1933 година. За слободна и независна Македонија, како рамноправен член во Федерацијата на Балканските слободни републики. По повод одвлекувањето на секретарот на ВМРО Обединета, Симеон Кавракиров, од страна на Ванчо Михајловистите, од 1932 година почнува да излегува првиот и дотогаш најзначаен легален орган на македонското прогресивно движење во Бугарија, Македонско знаме. Македонско знаме беше орган на македонската емиграција во Бугарија, најзначајниот орган во тој период на македонската емиграција, што првпат проговори јасно и јавно за македонската нација. Весникот исто така беше изразител на отпорот против Михајловизмот и обединител на македонската прогресивна мисла и акција. Бидејќи убиствата на македонските дејци станаа секојдневие, во 1932 година народните пратеници македонци во Бугарското народно собрание му упатуваат јавно прашање на министерот за внатрешни работи. Бугарија за македонскиот народ стана гробница, зашто и степаните македонци во поробена Македонија од српската и грчката диктатура не изнесуваат ни една осмина од истепаните македонци од ВМРО Врховистичка во Бугарија и во Слободна Македонија. Тоа ги символизира мислењата на сите македонци од тој период. Неговата содржина е навистина огледало на чувствата и мислите на македонецот во поделена Македонија. Постојано се водеа жестоки полемики околу македонската нација, македонскиот јазик и историја. Особено активна беше групата Гоце Делчев. Во 1934 година, весникот Македонско знаме ја објави и програмската статија «Лозунгот за самоопределување на Македонија», каде се подвлекува. Најголемата штета што старите врховисти му ја нанесоа на македонскиот народ и на неговата ослободителна кауза се состои во тоа што тие активно ја спроведуваа политиката на бугарските империјалисти за асимилирање на македонците преку големо бугарските цркви, училишта, весници и клубови во Македонија уште под турската власт. 36-та година еден голем македонски процес во Софија се судеа членови на раководството на ВМРО Обединета или присутни или одсутни, меѓу нив Димитар Влахов, Јордан Анастасов, Методи Шоторов Шарло. Павел Шатев се јави како адвокат, бранител на националните борци, бидејќи бугарската држава сакаше да ги представи како комунисти, а тие беа национални македонски борци. Настапуваше веќе една нова генерација македонски дејци. Во Скопје беше формиран Областниот комитет за Македонија на Комунистичката партија на Југославија, во кој раководно место имаше и книжевникот Кочо Рацин. Тогаш тој почна да го печати и органот Искра, со јасно нагласена национална компонента, а некаде во декември 1933-та била подготвена за печат и брошурата «Македонија не е ни српска, ни бугарска, ни грчка». Без друго е многу значаен моментот кога во Москва Дино Ќосеф 31-та година
одржа едно предавање за македонската нација, кажа јавно дека постои одделна македонска нација со оден македонски јазик и борбата на македонците за своја држава е оправдана. Во јануари 1934 година, политичкиот секретаријат на извршниот комитет на Коминтерната донесува решение за македонската нација и македонскиот јазик како посебни во словенскиот и балканскиот свет. Тоа решение има големо значење, бидејќи представува официјално меѓународно признание на македонскиот национален ентитет. Неслучајно тогашниот млад советски филолог Бернштајн потоа го напиша првиот текст за македонскиот јазик во првата советска енциклопедија во 1938 година. Тоа беше прва филолошка официјална статија за нашиот современ македонски литературен јазик во едно државно издание на Советскиот сојуз. Во 1935-та, пиринецот Владимир Поптомов се залага за организирање редовни врски со Солун, каде што се предполага да биде политичкиот центар на ВМРО Обединета и каде што ќе се издава Македонско дело. Се предвидувало Македонско дело да биде централен весник и тоа на македонски јазик, што ќе се дистрибуира и за македонците во Бугарија и во Југославија. И таа 35-36 година покажа дека македонците имаат веќе консенсус за воспоставување на македонско национално единство, иако границите ги делеат. Во тие години, младите интелектуалци се нурнаа по архивите и библиотеките, ги проучуваа лозарите, ги најдоа пишувањата на Мисирков и изданијата на Чуповски и пред се списанието «Македонски голос», «Македонски глас», па се раскопаа и древностите на Кирил и Методи, Климент и Наум, Богомил и Самуил и така натаму. Весникот Македонско знаме во својот последен број, 34-та година, почна да ја објавува статијата за македонската нација. Меѓутоа, весникот беше забранет, како и многу други весници во тоа време, и потоа целата таа статија, зошто македонците се посебна нација, беше објавена во нашата емиграција. Тоа е, всушност, првата историја на македонската нација од Бистришки, псевдоним на Васил Ивановски. Во статијата Ивановски се обидува да ги прецизира аргументите за постоење на македонската нација. Во Македонија ги има сите елементи на една самостојна македонска нација, со своја територија и економска целост, со свој јазик и општ национален карактер, и со своја македонска историја. По забраната на македонско знаме, во Софија почнува да излегува неделното списание на Ангел Динев «Македонски вести». Тука, за неполни две години, се создаде голем круг истражувачи на македонската историја и култура. Во исто време беше издадена една стихозбирка со македонски национално-ослободителен колорит «Бура над родината» од нашиот млад поет и редовен соработник на македонски вести Ангел Жаров, што беше псевдоним на писателот Михаил Сматракалев. Во продолжение на страниците на македонски вести почна да излегува статијата на Динев «Македонските славјани». Но бидејќи и тој весник беше забранет, 38-та година во Софија беше објавена книгата од Ангел Динев «Македонските славјани». Во тие години се креираа и основите на македонското театрално студио со ангажман на Војдан Чернодрински. Тука се собраа македонските уметници и публицисти, се формираа македонски читалишта, а посебно внимание македонски вести и обрнува на македонската литература. Во најава беше и првата македонска интерпретација на Илинден во подготвената публикација «Илинденската епопеја» од Ангел Динев. Списанието објавува обширна статија «Гоце Делчев и македонската литература». Неподпишаниот автор го проширува ореолот на Делчев со уште една димензија што малку беше истакнувана. Гоце сакаше да направи револуција во главите на луѓето.
таа револуција би се направила толку успешно, кога робијата ќе добијат знаења, кога масата ќе биде просветена. Ете зошто Гоце го сваќа големото значење на литературата и чувствува потреба за нејзиното разраснување. Во 30-те години особена активност пројави Митко Зафировски, кевгеличанец, што како емигрант живееше и работеше во Софија. Во 1936 година Митко Зафировски под псевдоним Заров повикува: Македонецу, македонко, браќа и сестри, татковци и мајки, сите вие што се занимавате со театарска или со ликовна уметност, белетристика или поезија, журналистика или наука, творци на уметнички вредности, во светлината на нашето време да ја извајаме и да ја обоиме нашата крвава историја, првоапостолите на нашето национално ослободително движење и стремежите на нашиот народ за ослободување во ликови, за да ја изградиме со тоа свеста на нашиот народ во гранитната скала на неговата слобода и независност. Вака сфатената национална култура ја комплетира и статијата на Светлов Александров, објавена истата година под недвосмислениот наслов «Македонските писатели». Ќе не прашаат, каде се тие македонски писатели, зошто не пишуваат? Кое братство му издало книга на македонски писател? Кое братство, покрај расправиите и вечеринките, му ја напечатило и книгата на некој свој член? Кое братство има објавено конкурс за најдобар роман, расказ или стихотворба? Да, кое македонско братство, која редакција има организирано таков конкурс за да ги покани македонските писатели за творештво? Никое. Во Пиренскиот дел на Македонија, преку ВМРО Обединета, продолжи таа активност на македонците се до 36-та година до распуштањето, но идеите останаа неизини, приврзаници неизини останаа. Потребата од создавање и на македонска национална литература, на македонски национални на книжевност и така натаму, бранејќи го правото на македонците да се декларираат како македонци и да бараат национални права во границите на Бугарија. Весникот Македонски вести веќе на 5 август 1936-та објавува дека од овој број отвора редовна литературна страница, а на неа е објавена статијата на Заров кон организирање на нашата култура. Во неа се вели: «Ние имаме сонародници со затврдени имиња на културни дејци од сите области на културата. Но што направиле тие како македонци за Македонија и за македонската култура? Ништо!» Во истиот број и на истата страница, Македонски вести ја објави и следната вонредно значајна вест. Образуван е Македонски литературен кружок. Тој има цел постепено да ги организира македонските литературни творци и да ги поттикне кон пошироко творештво на македонска култура. Овој датум има особено значење за нашата историја. Тој ги поместува за 2 години граничните линии во време што беше преломно во процесот на националниот развиток на македонците од сите делови. Седиштето на Македонскиот литературен кружок е при редакцијата на Македонски вести и тој има редовна литературна страница во Весникот. Неговите концепции се дефинирани, а неговите задачи се јавно декларирани. Тие речиси не се разликуваат од оние што ќе ги дефинира Вапцаров 2 години подоцна. Кога Весникот беше забранет, заедно со сите погроми што ги правеше бугарската власт против приврзаниците на ВМРО Обединета, и Ангел Динев беше репресиран и Весникот забранет. По забраната на Македонски вести настанаа погроми и прогони на редакцијата и спектакуларни судења. Литературниот кружок формално и организационо ја прекина што туку започнатата дејност. Токму тогаш се воспоставуваат контакти меѓу Никола Вапцаров и Македонски вести, а посебно со еден од уредниците, Михаил Сматракалев. Тоа е времето кога доаѓа до поблиски односи меѓу младиот Антон Попов и редакторот Ангел Динев. Кога почувствува дека не е возможно да се работи за Македонија во самата Македонија, 21-годишниот Антон Попов во септември 1937 ја напушта учителската служба под постојан полициски надзор во родното село Игуменец, Гега, и доаѓа на студии во престолнината на Бугарија. На 23 септември му се исповеда на својот сомисленик Керезиев.
ме обседнало за прв пат едно тапо неспокојство. Како да сум дошол тука на собствениот погреб. И вистина, само по 5 години, тука драматично ќе се случи неговиот трагичен полициски погреб. Кога Попов дојде во Софија, македонски вести и македонскиот литературен кружок беа разнебитени. Но речеси истите млади македонски интелектуалци беа собрани околу полулегалното друштво Нација и култура, што понекогаш се именува и публицистички кружок. Тука беа Коста Веселинов, Ангел Динев, Митко Зафировски, Кирил Николов, Иван Керезиев, Антон Великов, наречен Алекси Беломорски, Ѓорѓија Баџиев, Стојан Љондев, Павел Шатев, Иван Харизанов, Георги Деспотов, Васил Александров, Паскал Николов, Стефан Нанов, Борис Стоицов и други. Тука и младиот Антон Попов се наоѓа себе си. По повод 35-годишнината од смртта на Гоце Делчев 1938 година, Друштвото Нација и култура подготвува еден добро уреден јубилеен воспоменателен лист под наслов Гоце. Тој весник беше веќе сложен, меѓутоа пред објавувањето цензурата го забрани и весникот остана само со коректурниот примерок што го зачувал Митко Зафировски, кој беше еден од редакторите на овој весник. Во уводникот од редакциониот комитет на весникот, меѓу другото се вели. Заветот што Гоце го циментира со главата, нема да го стигнат. Зашто тој е идеја, а идејата носена од целиот народ, рано или доцна ќе се извојува, ќе се постигне. Борбата во која што гина македонскиот народ е идеја, Гоцевиот завет, слободна и независна Македонија. Сите важни соработници од Нација и култура потоа станаа членови на новиот македонски литературен кружок на Вапцаров. Во македонскиот литературен кружок под раководство на Никола Вапцаров излезе и неговата прва и единствена стихозбирка «Моторни песни», разгледувана во рамките на кружокот и потоа објавена како одделно издание, неговите песни за Македонија станаа негова легитимација пред македонскиот свет. Без друго, најзначајната институција за афирмацијата на македонскиот јазик и литература, но и за јакнење на македонската национална свест воопшто во периодот меѓу двете светски војни е македонскиот литературен кружок во Софија. Тој ги обединуваше литературните творци од сите делови на поделената земја, врз основа на јасно изразената македонска национална свест, врз фонот на илинденските традиции од сите генерации. Кружокот е израз на континуитетот на културно-националната мисла на словено-македонската литературна дружина на Ѓорѓија Пулевски, на Лозарите во Софија, на Вардарците и на Македонскиот клуб во Белград и најнепосредно на Македонското научно-литературно другарство во Санкт Петербург со краткотрајната филијала во Софија, а потоа и на Македонската литературна група и на МОРО во Скопје, и на културно-просветното друштво Вардар во Загреб. Бидејќи гасна ВМРО обедините 1936, се оформува едно движење наречено Македонски народен покрет, МАНАПО, односно Македонско народно движење, под раководство на студенти, интелектуалци, кои што или се комунисти, или симпатизери на комунистичката партија, во Македонија, но со програма за решавање на македонското прашање во рамките на Југославија во првата етапа. По големиот судски процес против ВМРО Обедината, запирањето на списанието Македонски вести и апсењето на некој од членовите на неговата редакција, кружокот конечно се институционализира во октомври 1938 како веќе самостојна полулегална и литературно-национална асоцијација, што дејствува организирано и континуирано се до почетокот на 1942 година. Никола Вапцаров заедно со неговиот содружник Антон Попов, токму поради македонската идеологија,
македонската свест и активност, 42-та година беа уапсени и осудени и стрелани од воениот суд на Бугарија. Освен Вапцаров и Попов, во истиот процес беше стрелан и нивниот другар и сомисленик Атанас Романов. Другите членови на кружокот активно се вклучија во национално-ослободителната борба на македонскиот народ во Втората светска војна, во која дел од нив го заложија и животот – Неделковски, Рацин и Веселинов. Друг дел поминаа низ бугарските затвори и логори, а преживеаните се вклучија во создавањето и изградбата на македонската држава во вардарскиот дел на Македонија, или пак ја продолжија борбата во новите околности во Пиринскиот и во Егејскиот дел. Беа објавени и првите стихозбирки од Венко Марковски, напишани уште во Скопје пред неговото бегство на македонски јазик, а исто така и Коле Неделковски, кој исто така емигрира во Софија и стана член на македонскиот литературен кружок, тоа беше веќе најава на македонска современа литературна историја. Знаменит останува програмскиот реферат на Никола Вапцаров на обновувачкото собрание на кружокот во 1938. За да се разбере она што живее во душата на народот, треба уметност што да стигне во низините и да распали една национална жед, што ќе создаде хармонија меѓу политичката концепција и уметноста. Македонскиот фолклор е толку богат. Ние треба да го изучуваме во неговите најтенки подробности. За нас, особено за белетристите, е апсолутно необходно да ги познаваме карактерите, обичаите, носиите, јазикот и типичното преовладување на некои изрази, зборови и слики. Врз овие концепциски релации се обликува и статутот на кружокот во 1939 година, во чиј прв член се дефинира. Кружокот е самостојна независна група македонски поети и писатели, обединети од заедничката цел да работат на создавањето македонска уметничка литература. Кружокот секоја недела одржува редовни работни состаноци врз однапред определени теми, на кои се разгледуваат творби или збирки на членовите, се укажува на достоинствата и на слабостите, и како во една литературна лабораторија се креира творечкиот пат на македонските литературни творци. Особено интересен е стимулаторниот метод со распишувањето интерни конкурси на определена тема од македонската историја и култура. Се програмира дури и подготовка и објавување на една македонска енциклопедија, што би ја представила целата македонска историја и култура. А преку бројните колективни екскурзии и литературни читања, и посебно преку говорниот хор Гоце Делчев, кружокот ја проширува својата дејност меѓу масите на македонската емиграција во Бугарија и сред народот во Пиринско. Во 1939 година, белградскиот и Софискиот универзитет организира една средба во Софија по повод јубилејот на Софискиот универзитет, при што дојдоа и поголем број македонци што студираа во Белград. Тогаш се прават масовни манифестации на членовите со 20-тината македонци дојдени од Белград, што ги предводеше Кузман Јосифовски. Се одржуваат литературни читања, посети на значајни личности од македонското минато, се читаат реферати и се прават договори за идната заедничка македонска работа. Антон Попов беше еден од најярките македонци. Таа негова македонска преокупација, тој патриотизам, за кои неговите современици со восхит и денеска живите зборуваат, како постигнување на литературен план, на идеен, идеолошки план, но и на уметнички план. Во текстот на Антон Попов «Постои ли македонска нација?» меѓу другото се истакнува.
прашањето за македонската нација доби уште поголема содржина по излегувањето на неколкуте македонски стихозбирки на македонски јазик од Венко Марковски, Коле Неделковски, Кочорацин. И од тоа следува и прашањето за македонскиот национален јазик, различен од другите словенски јазици по строежот и формата. Кој ја сите? Кој ја роси та слана што покоси по нивјето пшениците, по лозјето гроздовите, та се живце не зелени, та се грозје не румени, та отпуста селска мака, ајр нема дур од века. Бидејќи и по концепцијата и по составот кружокот беше општо македонски, во него по 1941 година на одреден начин се вклучуваат и писатели од вардарскиот дел на Македонија, како што беа Кочорацин, Волче Наумчески, Блаже Конески и други. Но позначајно е што уште пред војната кружочниците интегрално ја разгледуваат македонската литературна продукција. Така, на посебен состанок во 1940-тата се разгледува и добиената стихозбирка «Бели мугри» од Кочорацин, а во подготвената антологија на современата македонска поезија, покрај Жаров, Марковски, Неделковски и Вапцаров, како најзначајна поетска индивидуалност на македонското литературно небо во тие години, на второ место се поставува и најопширно се представува токму поезијата на Кочорацин. Антон Попов во предговорниот текст кон овој зборник «Од бура на родината до чудна е Македонија», токму Рациновата стихозбирка ја маркира како ретка литературна појава и потенцира. Тој проговорува на својот роден, кршен македонски јазик за незините болки, поет од самата Македонија. Македонија, лулката на кирилицата, веќе се разбудува за својата литература, својата поезија. Овој народ почнува да зборува на свој јазик преку свој поети. Предговорникот со пиетет истакнува дека македонскиот јазик се покажа погоден за изразување на највозвишени чувства и расположби. И со тоа го наложи своето право на јазик. Секое такво изјаснување за посебни, односно истакнување на македонската посебност на јазикот, на културата, најдувало на отпор, односно репресија од страна на властите во сите делови на Македонија. Македонскиот литературен кружок во Софија представува непосредно продолжение на националната идеологија на македонското научно литературно другарство од Петербург, а не инспирација на некаква партиска организација како што често се настојува да се сугерира. Коле Неделковски ја пронаоѓа и книгата за македонските работи од Мисирков, ја препишува и таа станува предмет на општа дискусија на еден од состаноците на кружокот. Неслучајно и по ослободувањето, Друштвото на писателите на Македонија беше формирано од членови на кружокот, па дури и работеше во почетокот според веќе установената негова софиска практика. А некои членови или блиски до кружокот станаа основачи и активни дејци на Универзитетот Свети Кирил и Методи, на Институтот за национална историја и на Македонската академија на науките и уметностите, како и на други институции и асоцијации во Република Македонија. Како на врат од гердани, ниски камења студени, така на плешки денови легнале, та натежале. Денови ли се денови, аргатски маки големи, стани си утре порано, дојди си вечер подоцна. Наутро радост понеси, навечер тага донеси. Ај, пуст да е, пуст да би останал живот кучешки. Роди се човек, роб биди. Роди се човек, скот умри. Скотски цел живот работи, за други туги имоти. За туги бели дворови копај си црни гробови. За себе само аргај си, за себе маки тргај си. Нижи си гердан денови, нижи си алки ковани, нижи си синџир железен околу вратот навезен.